Малешнет вести. Крајниот исток тоне во сиромаштија, државата ќе го развива со индустриски зони. Во моментов тече постапка за изградба на зони во Берово, Виница и Делчево. Треба да почне со градба на почетокот на мај месец, инаку општина Делчево е целосно документационо спремна, така да останува градежниот дел да отпочне. Од околу 10.000 невработени во регионот, близу 4.000 се во Берово, Делчево и Виница. Дополнително, најчесто од економски причини, годишно овие и околните општини ги напуштаат по 50 до 60 главно млади луѓе. Оттука најавите за индустриски зони за оние што останаа, значи нова надеж. Убаво е, убаво е. Да се отворат, убаво е. Младината нека се вработува, да работи, ама нема. Тука една фирма има и толку е. Но вака оптимистички не се расположени сите. Кој тие пари ќе ги даде толку у таа блато? Еле иска да се направи прво пат, па да се опесочи, па тогај, а тоа е се лажовно. Инаку досега технолошко-индустриска развојна зона има само во Штип. Единствена фабрика која таму работи е Johnson Controls, која во изградба инвестираше 20 милиони евра. Во моментов леб во неа вадат 1100 работници, а вкупниот број на вработени треба да достигне до 1400. Дополнително најавено е и отворање на погон на хрватската компанија Кумал, која се занимава со производство на термоизолациски материјали. Во погонот во Штип Кумал планира да вработи 50 лица.